Здраво живо и добре дојдовте во второто издание на Скопската локална програма, наречена «Скопје ми е дома». Денеска, подготувајки се за овие разговори и содржините што ќе ги следите, научив еден нов архаичен старословенски, односно старомакедонски збор. Зборот е «сопшт» и имал значење на подпевнување или задишување. Што би се рекло, за да «сопшт» се стигне до тоа место, треба добро да се задишате. Кое е тоа место? Тоа е рурална општина во Македонија во Скопскиот регион. Општината била првпат основана во 1996 година, откако дел од Скопската општина Кисела вода се одцепила. Сопште зафаќа површина од 222,1 км квадратен, се граничи со општина Македонски Брод, Студеничани, Жилино и со град Скопје. Поделена е на 13 населени места, кои сите се села и тоа. Село Варвара, село Барово, Говрлево, Горно Сонја, Добридол, Долно Сонја, Држилово, Јаболци, Нова Брезница, Патишка река, Ракотинци, Света Петка, Сопиште и Чифлик. Релјефот кој влегува во територијата на општината е претежно планински и ридски. Сопиште се наоѓа на јужната страна на планината Водна. Географски територијата на општината е карактеризирана претежно со шуми, ливади, полиња, пасишта, карпи и мал број на пештери. Во Сопиште живеат околу 5000 жители, а густината на населението зафаќа околу 25 жители на 1 км квадратен. Мнозинството на населението се македонци и албанци, кои зафаќаат околу 90% од населението. Останатиот дел се турци, срби и власи. Така, видовме и поглед одгоре. Вие сте со локалната програма на Вистинска телевизија «Скопје ми е дома», а вечерва наше и ваше дома ќе биде општината Сопиште. И откривме мистеријата на зборот «Сопшт» и на местото кое што за прв пат во историските записи се споменува во 14. век. Во меѓувреме, јас ќе ви го представам и мојот соговорник на наше особено чест и задоволство, градоначалникот на општина Сопиште Стефче Трпковски, кој што во меѓувреме не исправи дека не знам дали се работи за погрешна статистика или во меѓувреме сопиштани се размножувале и се зголемува менталитетот. Да. Добре дојдовте во студиото на Вистинска телевизија. Благодарам за издвоеното време и бидејќи е динамична емисија, почнуваме веднаш. Општина Сопиште, јас морам да признам дека сум прилично изненаден на дофат на Скопје. Природа, чист воздух, многу знаменитости, да не знае што попрво човек да помисли и да види, ние се обидовме да згуснеме малку во оваа приказна, меѓутоа пред се Сопиште е место на живење, една рурална средина со урбани обележија, би рекол, или комбинирани обележија. Вие сте долго време градоначалник, чинам веќе 11-та година, ако не се лажам, па како е да се биде градоначалник на една општина како Сопиште?
Благодарам на поканата. Добар вечер до гледачите. Нашето мото тоа е близко до градот, но уште по-близко до природата. Животната средина има голем акцент во нашето работење. Обштините најмногу зависат нивниот развој од плановите кои што ги усвојуваат, урбанистичките планови. Какви планови носат, таков амбиент ке живеат. И тоа што сте го истражувале е фактички нашата досегашна работа. Внимаваме на просторните планови, внимаваме што се гради, главен акцент ставаме на борбата против бетонизација, изградба на големи објекти. Досега успеавме да избегнеме изградба на стамбени згради. Многу ми ја ке речат, тоа носи економски развој, да, но покасно носи и проблеми кои што со пари тешко се решават. Така, како го балансирате тоа? Мислам, постои ли формула или во смисла, нели, напредокот, сите го сакаат напредокот, сите сакаат, не знам, посета на туристи или доселување на нови граѓани? Златно правило е искуството, работното искуство, долгото работно искуство е златно правило и така може ке се снајат и во бирократијата, и во носењето на правилни одлуки, секоја што се консултираме со жителите и од таму презлегуваат нашите одлуки, нашите, како да кажам, понатамошни мерки за нашата работа, нашата стратегија во работата. Веројатно, тука станува збор, игра улога голема и, не знам, личниот профил, воспитувањето и одредени ставови кои што, нели, меѓу другото и првиот човек на општината ги носи како личност, во смисла на љубов кон природата, кон некои малку подзаборавени вредности во ова денешно време. Реков комбинација на урбано и рурално. Обично, кога зборуваме за рурални места, за жал во 21. век се уште зборуваме за некакви основни инфраструктурни проблеми и така натаму. Дали сте задоволни од постигнатото во тој дел на територијата, бидејќи Атарот е прилично обемен? Ќе споменеме подоцна и колкаво подрачје опфаќате, дури до водно таму, од другата страна и така натаму. Не само тоа, се уште обстојуваат и функционираат не само во Сопиште, во многу рурални средини, проекти кои што луѓето во минатото ги изградили со свој самопридонес или некаква работна акција. Тоа е генерално голем проблем. Сето тоа нема да биде проблем доколку општините, руралните општини имаат убав голем буџет, па ќе можат брзо и многу побрзо и поефикасно да ги решат тие проблеми. Но повторно со домакинско работење, со честно работење може барем да постигнеме одржливост и санација на сето тоа што е достапно, а за се друго, за сите поголеми крупни проекти од инфраструктурата или капитални проекти има можности, странски, домашни финансиски куќи, тука си агенцијата за финансиска поддршка во руралниот развој, бирото за регионален развој. Тоа се можностите каде што руралните општини може да успеат да ги спроверат проектите кои што пред се треба да произлегуваат од потребите на жителите. Веројатно, успеваме на тој начин, да. Веројатно тука е и она што како мантра на некој начин го се споменува и во на висока национална политика, тоа се евроатланските интеграции, европски фондови и така натаму. Веројатно и таму има одредена перспектива или одредена можност за финансирање. Бидејќи ова е отворена програма во живо, јас од овде вака највистински во вистинска телевизија во овој момент ќе побарам еден наш соговорник кој ќе го вклучиме во програмата, жител на општина Сопиште, со кој што ете така случајно се погоди да бидам информиран баш и да комуницираме во моментот кога што се селеше во општина Сопиште. Дали го имаме режија? Да, го имаме. Здраво, живо, жителу на општина Сопиште. Или да ти речам битолчанецу, или натурализиран скопјанецу. Сега си веќе и сопиштанец, иако Сопиште е во Скопје. Најверојатно никако нема да сгрешиш. Да. Граѓани на светот. Најубаво звучи. Да, во секој случај, за еден уметник е привилегија да биде граѓани на светот, така да така и се чувствам, но Битолчанец од Сопиште или Сопиштанец од Битола? Сопиштанец од Битола, колку тоа интересно многу звучи. Ја да не го приватизирам разговорот, меѓутоа ете така се погоди дека ние се видовме таму во еден период на твое селење или редовинарање, адаптирање во Сопиште, кога се расправаше со мајстори. Сега верувам се е во ред. Како е да се живее во Сопиште? Па, за мен и за мојата фамилија е задоволство. Ние сме од 2008-ма, додека живеевме во Германија, имавме направено куќа која што ја користевме за поминување на убави моменти кога сме во Македонија, потоа кога се преселивме, бевме цело време таму и морам да кажам дека за мене навистина го чувствам како
да сум таму роден. Може би ќе ми замерат моите битолчани, но навистина се, може би е и до надморската вистина, која што е прилика иста со, со градот Битола. Мирно, прекрасно место, чист воздух, да не правам многу реклама, градоначалникот ќе има сериозен проблем, може би пола Скопје ќе сака. Ќе навалат да, згради да прават, да, па ќе имаме мака, да, да, да. Да. Како име на, како име на децата? Ќе проговориме и за тоа, како е да се биде дете во Сопиште? Како функционира? Јас сум посебно среќен, навистина сум посебно среќен што моите деца имаја, нашите деца имаја прекрасно детство во Сопиште, израсна детството кое што сум го имал и јас. Со еве да се пошегувам малку со крадење на цречи, со звонење по, по куќи на соседи, со цело време на улица, излегување, играње со топка, така да помина едно, односно поминуваат едно прекрасно детство кое што мислите ке градот немаше да го, да го понуди век. Нити Скопје, нити Битола, нити пак останатите и помали како во да, Македонија. Да не излезе сега дека само се фалиме, иако верувам дека гледачите ја препознаваат твојата искреност во ова што го зборуваш, дали освен фалба имаш некоја, не знам, порака, желба до градоначалникот да искористиме приликата? Неам желба, на вистина, местото е прекрасно, градоначалникот еве да не испадне дека го фалиме, но стварно имаме супер однос и е професионален, исполнителен, работи за граѓаните и како да ги кажам, еснав човек, а? Се да посака таков, таков градоначалник. Така. Ти благодарам што учествуваше во ова скопска програма. Ќе им откриеме гледачите дека си во Битола во моментот, меѓутоа те очекуваме овде ние да. Скопјаните, па да се видиме на на терен, дали во Сопиште или во Скопје или било каде. Благодарам уште еднаш, поздрав дома до сите и се гледаме во следна прилика овде во студиото. Здрав живи. Ете така, секој е добро. Ете така, значи верувам дека ова искреност ја почувствува и гледачите, дека не беше нешто изглумено или не знам како договорено. Ова да го договоравме, вака не беше да испадне. Да, да, да. Намерно го прашам за децата во смисла на обично барем во урбаните средини има проблеми со не знам, градинки, сместување, училиште и така натаму. Образованието е нели во, во надлежност со дел од ингеренциите, добар дел од ингеренциите на општините. Па како како стоите во тој ресор? Имаме за жал направена нова градинка која се уште нема почнато со работа. Се уште очекуваме некакви решенија, одлуки од Министерството за труд и социјала, од Министерството за финансии, но се надевам дека овој период, оваа година и тоа нешто ќе го доживееме и ќе почне веќе конечно новата градинка да функционира. Имаме над 100 дечиња кои што чекаат сместување. Тоа се многу. Тоа градот, значи дека има деца, но, тоа е убава вест. Така, така. Но и во градот е веќе тесно и се трудиме што поскоро, но тоа што ние можевме да го направиме, го направивме. Бирократијата си го прави своето. Добро. Тоа, тоа е неминовно, особено во место како што е нашето, инаку јас да кажам дека овие снимки кои што нели ги видовте на почетокот како поглед одгоре, тоа е повторно општинската зграда. Ги правиме во соработка со нашите верни пријатели од Македонија From Above и 360 степени. Јас во оваа прилика ете ќе приватизирам повторно разговорот, ќе поздравам и Бојан Тренчевски, кој што имаше една мала повреда на раката и ќе му посакам брзо закрепнување и благодарност за тоа што нели онака ревносно не ги обезбеди овие снимки сепак. Ние продолжуваме понатаму, рековме динамична програма, има неискористен потенцијал. Спомнавме дел од тој потенцијал, дел од репрезентативните примероци, историски артефакти, се наоѓаат токму на територијата на општина Сопиште. Кои се тие во следните содржини? Адам од Македонија. Мала керамичка скулптура на машко торзо во седечка положба, пронајдена на локалитетот Говрлево, во близина на Скопје. Станува збор за една од најстарите скулптури на човечко тело во Европа, откриене во 2000-та година на археолошкото ископување на локалитетот Говрлево, на границата меѓу културните слоеви кои припаѓаат на неолитот. Со истражувањата раководел археологот Милош Билбија од Музеот на град Скопје,
кој го пронашол овој артефакт на последниот ден од октомвриските теренски истражувања, на границата помеѓу културните слоеви кои припаѓаат на неолитот и бакарното време. Фигурината датира од средината на 6-тиот милениум пред нашата ера и представува еден од 10-те уникатни археолошки наоди во светот. Веднаш по самото пронаоѓање го добива епитетот на милениумско откритие. Фигурата е фрагментирано сочувана во висина од 12 сантиметри. Незиниот временски контекст е четврти хоризонт во рамките на зрелата фаза од средниот неолит, околу 4500 години пред новата ера. Адам има необична уметничка обработка. Тоа е еден нецелосно сочуван обид за представа на маж, фатен во момент на физичка или духовна активност. Поставено во седната позиција, ова машко тело има нагласена анатомија, длабоко вовлечен стомак, истакнат папок, добро дефинирани мускули, видлив рбет, па дури и искршен фалус. Ремек делото со експлицитно реалистична уметничка форма пред пошироката публика за прв пат беше презентирано на 30. септември 2006 година. Во моментов тоа може да се погледне во поставката на Археолошкиот музеј на Македонија. Со локалната програма на вистинска телевизија Скопје ми е дома или продолжено издание на редовната рубрика Азбука на Скопје и на секојдневните информативни содржини кои од неодамна се емитуваат на нашата програма со наслов Нашето Скопје, во кој што информираме за тековни, сервисни и секакви други локални информации од општините во градот Скопје и општините околу Скопје. Со мене во студиото Стефче Трпковски разговараме за општина Сопиште, за оние што подоцна се вклучија. Ја споменавме историјата, знаменитостите, моето одушевување, инаку да напоменам на гледачите дека овај прилогот кој што одеше пред малку е можеби првиот емитуван прилог кога почна вистинска телевизија со работа на 1. мај 2023 година. Значи почнавме онака А од Адам и Адам е од Говрлево и тоа сето се наоѓа во Атарот, односно на територијата на општина Сопиште. Голем потенцијал. Значи, голем потенцијал не само од сферата на интересот на научните кругови, туку и голем потенцијал за туризам. Што правиме со тоа? Размислувате во тој правец? Како се справувате до сега? Колку сметате дека е тоа покриено со, не знам, угостителски сместувачки капацитети? Треба ли да се појача, да се зајакне малку во таа сфера, општината и така натаму? Кои се вашите размислувања? Ке почнам од почеток. Имаме доста артефакти. Добар дел се стари до 3000 години, 5000 години. Омилени ми се печатите. Замислете, пред 5000 години во Говрлево пронајдени се, имало пред 5000 години печати, кои што и тогаш имало некаква бюрократија. Имаме и таква содржина. На пријателите сал со Бога сум. Да, да. На пријателите од Европската унија, на амбасадорите кои не посетуваат, нели ги презентираме и кажуваме дека во општина Сопиште, уште пред 5000 години, сме издавале градежна дозвола. Секако дека има потенцијал, самата природа, мислам, Господ си го создал своето. Природата што има во нашата општина привлекува доста туристички идеи. Ние сме слободни во тој дел на секоја идеја. Имаме реализирано неколку туристички капацитети. Не сакаме да се наметнуваме, но во реализацијата секогаш контролираме. Контролата е секако ние како локална самоуправа, нашата политика, но акцент секогаш ставаме и на локалното население. Тој капацитет, тоа туристичко место, дали одговара. До нас е најголемиот венец во Македонија, Мокра планина, таму се повеќе планини, извори на повеќе реки. И 300 чуда да не може човек да ги добро така, и да. Како знаменитост. Секој што ќе посети, секој што има потенцијал, туристички потенцијал или визија,
го образдожува кај нас, ние го спроведуваме. Така, досега имаме неколку капацитети, ќе ги набрам само неколку во Патишка река, Аурора, Козјак и Алка во Чифлик. Кога зборуваме за историја, за археолошки артефакти, за локалитети интересни и за науката и за, и за туристите, а впрочем интересни и за македонската јавност, јас во оваа прилика ќе ја замолам режијата дали ја имаме. Да, здраво живо, Василка Димитровска, магистар по археологија, која ако не магистар по археологија, ќе ни раскажува вечерва во нашата програма за делот артефактите и локалитетите во Општина Сопиште. Василка, здраво живо, добро вечер, добре дојде во нашата програма. Јас би сакал на почеток да те прашам како е Адам. Одговорлево, бидејќи знам дека кај себе имаш една верна и многу веродостојна копија на Адам. Добро вечер, Благој, добро вечер на сите гледачи на Вистинска телевизија и се разбира голем поздрав до господинот градоначелник на Обштината Сопиште. Да, навистина, јас сум археолог и тоа сум магистар по праја историја и периодот од Говрлево ми е специјалност и токму така за потребите на едукативни образовни работилници кои што постојано ги правам и со деца и со возрастни, имам веројатно една од редките веди копи на Адамот од Говрлево. Па сигурно би имам може би пред околу 10 години. Сакам да кажам дека Општина Сопиште имајќи во локалитетот Говрлево, кај Говрлево, навистина има еден огромен културен потенцијал, особено за локален или за рурален или за екотуризам, може да се нарече било како. Сега со лаките на интерпретацијата на наследството, дури самото што може без некои административни, формални правни рамки да прерасне во интерпретацијски парк или во екомузеј, може постојат многу форми кои не се лимитирани, а даваат многу големи подобности и за локалното население, и за општината, а и за самите туристи. Инако морам да кажам дека мене Адам ми е носа заедно со мајките Богинки, една од помилените фигури, меѓутоа сепак да не забравяме дека тоа е еден локалитет кој што многу години се ископува, кој што продуцира огромен број на артефакти, кој што некој се навистина со светска вредност, како што се Адамот, мајките Богинки, печатите од Говрлево и се разбира многу други камени, алатки од Коска и се она што го употребувале праисториските луѓе. И така натаму низ историјата, нели низ античко време, римски период, византиски период, тука имаме и цркви, имаме и разни приказни легенди за цареви кои што тука минувале, се лекувале. Го зборувавме Гордијан за лековитата, легендата за императорот Гордијан за лековитата вода кај манастирот Свети Трифун. А има и едно предание дека и Јустинијан I се лекувал кај водата кај црквата Свети Кузман и Дамјан беше. Така што приказни колку што сака, само да постои интерес и дали прашањето овде што неминовно за жал се наметнува е дали ние внатре кај нас меѓусебе имаме доволно интерес и доволно познавања за тоа што се поседуваме или имаме околу себе или до себе. Дали ние доволно себе си се познаваме? Јас мислам дека не се познаваме доволно и дека едукација, образование во насока на промоција, популаризација на културното наследство е секој пат неопходна во една држава и посебно тоа може да се постигне преку приказните, преку сторителингот, кој што се една врска, еден начин, еден модул или би рекла еден превод, како да се преведе јазикот на науката, на јазикот на обичните луѓе, за да го разберат тоа наследство и да се идентификуваат со него. Кога го споменавме сторителингот, јас ќе го се обидам да го преведам како предаскажување. И ајде ќе откриеме тука на гледачите, нели како сефте што би се рекло за прв пат, и ќе ја најавиме нашата соработка со тебе, Василка, во едно прераскажување на такви убави историски приказни за Македонија, многу скоро на програмата на Вистинска телевизија, и се радуваме што на некој начин ќе бидеме колеги и соработници во таа заедничка мисија на промовирање на македонските вредности. Благодарам.
Благодарам, Благој, сакам да ве поздравам, успешен разговор и ми дадов инспирација и јас да ја започнам својата емисија со Адам од Македонија. Ајде, со среќа, а Ирлија нека е. Поздрав, ете така, значи Адам од Македонија, печатот, тоа се сувенири. Може би не треба да се, не знам, достапни само за амбасадори, дипломати и така натаму, размислувате ли за некаков вид на поттикнување, комерцијализација на новие приказни, да не и завидуваме на Василка што има копија од Адам, туку сите на некој начин да имаме пристап до копија. Идеална е презентацијата што има во општина Гази Баба на Тумба, Маѓари. Нешто такво треба да се направи, но потребни се средства и потребно е време. Општината Сопиште, руралните општини немаат толков капацитет. Ќе мора да бараме помош за таква една реализација. Иначе се разбира дека ги промовираме сите наши убавини и овие копии од артефакти, особено на спортски настани каде што ги доделуваме како еден вид на награда. Да, да. Покрај медалот даваме и нели нешто. Го споменавте и печатот, го спомена и градоначалникот, го спомена и Василка, ние имаме и таква содржина, па се враќаме во студиот. Дали знаете дека при истражување на неолитската населба кај Говрлево, на вториот хоризонт на живење, археологот Милош Билбија во 1982-83 година открил тркалезен керамички печат со држалка во вид на стилизирана глава од птица и со длабоков длабнат надпис со кружната периферија на артефактот и на самата тркалезна површина на печатот. Керамичкиот печат од Церие, кај Говрлево, е од крајот на мезолитот и почетокот на неолитот, 7000 до 6000 години пред нашата ера. Сведочи за постоењето на соодветна македонска воена олигархија, на елипсовидна основа со аплициран символ на 12-кратното сонце. Композициски оформен во цик-цак линија, создава 12 триаголници со надпис од десно на лево, дешифриран како сал со бога сам. Од бронзевото време, веројатно околу 1500 години пред нашата ера, потекнува и праисторискиот бронзен печат од локалитетот Церие кај Говрлево. На елипсовидната основа на печатот, покрај аплицираниот зрачен символ на 20-кратното сонце, кој композициски е оформен во релјеф на континуирана цик-цак линија која создава 12 триаголници, како 12 зраци на сонцето, има и надпис, што дешифриран од десно на лево и соодветно транскрибирани со букви на современата македонска азбука значат КСИ из ПСД и ЛСИ из ПСД. Во смисла КУСИ, КУСИОТ и ЛИСИ, КЕЛЈАВИОТ од ПСД. Поимот ПСД во тоа време веројатно значил ПУСАТ, што на архаичен македонски јазик значи оружје, вооружување или посада, што и денес во македонскиот литературен јазик значи гарнизон во тврдина, место. Од историски артефакти кон природни убавини, ретки пештери, нуркање, спелеолошко во длабочина. Разговараме за општина Сопиште, која што изобилува со вредности, кои што дури не може да се опфатат и прераскажат во едно издание. Со мене во студиото, градоначалникот на општина Сопиште, Стефче Трпковски. Нуркање, врело, здружение и така натаму. Општина Сопиште беше, јас чинам, пред некоја година, кога се поставуваа таму некои рекорди, и во насловите на светските медиуми, кога еден полски нуркач нели го постави рекордот. Значи, тоа е една исто така интересна сфера, која што е сама по себе специфична и сама по себе атрактивна за привлекување внимание и туристи. Здружението Врело, спелеолошкото нуркачко здружение Врело, постои кај вас
и предпоставувам дека имате соработка и со други изружења на граѓани, како функционира тоа? Нели, граѓаните со составен дел се работи за мала средина, значи не се 5000, туку 10000, а 10000 не е огромна бројка, ја запомтив. И 100 деца кои што чекаат градинка и која што со Господ напред, нели, ќе биде во догледен период, која ќе се надминат бюрократските административните пречки, што правиме со сдруженијата? Дали постојат на толку мал број, да речем, жители, дали се сдружуваат, освен во местните и урбаните заедници? Уште еднаш ќе упаднам кога сме жителите. Од понеделник до петок ние сме 10.000 жители, но сабот и недела плюс уште 10, така да, так, 20.000. Так. Тоа како во Лондон, се извинувам за дигресијата, едно време велеа за Лондон, колку жители има Лондон? Од 8 до 12 милиони. Како? Па вика, се менува. Од час во час се менува бројот на жителите. Така да тоа би било тоа. Тука сме негде со Лондон. Да. Редко кој знае дека пештерата Аврело се наоѓа на територија на Општина Сопиште, пристапот повеќе тоа го знае дека е преку Матка, преку езерето, преку Трешка. И личи дека е Сарај, таа натаму. Да, и има еден уште еден пристап, тоа е малце по-стромен и сув пристап од кај Бараната Света Петка. Ги поддржуваме сите ентузијасти и сите што имаат убава идеја или инспирација од нашата општина. Ги поддржуваме во нивните активности, во нивната работа. Мислам дека тоа повеќе е хоби отколку се друго. Токму ова здружение повеќе прави корист во одржување на сите оние хидроелектрани низ Македонија, но врело го одржуваат и го презентираат на светските, нели? Има и еколошка компонента, и економска компонента, и спортска, меѓутоа и промотивна, нели, за државата. Е, дали е тоа така? Сега ќе провериме. Имаме еден соговорник од Лукачите, па дали зборувате вистина дека соработката ви е одлична? Они имаат повеќе да кажат. Да, имаат да кажат, имаат и практично, имаат и прекрасни снимки, кои што денес ги митувавме на нашата програма. Би требало Слободанка Јакимовска да ја имаме на Вибер. Здраво, Слободанка. Ќе те добиеме, се надевам, за брзо со слика и во студиото. Здраво, живо, добре дојде во Скопје, ми е дома. Со градоначалникот ние се размообетивме и полека-полека стигнавме и до Врело, како една ваша пасија, ете, да речем, можам слободно, во која што вие, освен што се занимавате со хоби, имате и одговорна, еколошка и промотивно-туристичка улога, нели, за Македонија. Градоначалникот рече дека имате одлична соработка, па јас реков одма да проверам на лице место со вас, дали ја зборува вистината? Да, имаме. Така. Што ние ќе видиме подоцна еден прилог како се станува, нели, Нуркаш во Врело и така натаму, меѓутоа јас го споменав и тој рекордот на полјакот кога ве имаше и по светски медиуми. Малкумина знаат, се чини барем во Македонија од време на време, освен кога така ќе го привлечете вниманието со нешто. Дали сте задоволни од интересот кој што во Македонија јавноста го покажува кон вас и тие, или ете да речеме медиумите? Па, за медиумите сме интересни. Сам да кажам дека до сега медиумите да кажеме што да дојдат никога не снимат да биде. Нормално тоа секогаш може да биде добро. Значи ние сме секогаш будни за соработка. И се стане да имаме тем и тажена на еколошките активности. Поготово нашето матично место, пештерата Врело, таму на локација, добираме обично да ги правиме. Василка, ќе те прекина, ова, Слободанка, се извинувам, ќе те прекина малку. Дали може да пробаме без слушалка, бидејќи мислам дека слушалката прави пречки во комуникацијата, да. Малку испрекинато ми јавуваат од режија дека те слушаат веројатно и гледачите. Јас мислев дека излезниот сигнал нема проблем. Меѓутоа мислам дека без слушалка ќе се слушаме и разбираме подобро. Повели, продолжи кај што застана. Да. Не знам како. Вака, рековме дека се работи за спорт, за хоби и дека сте атрактивни. Каде можат да ве најдат? Како да ви пристапат млади ентузијасти кои сакаат да играат? Прво ги интересира и адреналинскиот предизвик, а сакаат да имаат, нели, одговорна еколошка улога.
Значи, ние усваме социално обучение. Исто така гледаме година, организираме настък се да го лима. Значи, надо на студент базир, викенд, който можеш си да видиш да, да пробва да го према за си. Нормално под наш надзор. Клубът има и също има тирани мастери, едно много високо бездърство. Така да на било кой начин. Инако на матка сме исто така доста често присутни и често сме в полината на Кудната пещер. Но исто така се занимаваме и се отражуваме пещер, където ние сме пелео муркачки клуб, значи имаме клиенти на спелология, обутък от теклорина, изтържувана пещерският систем на пело, на пещера дори сме да и във водния отдел, значи сме правили и муркане во пещерата Убава, най-гама Убара, Кута пирата, кръща, много чисто е. Това бидеки, но тежка, той се върна и там се кръстива, бъдат скрутни там надо. Така, има още много, да. Има още много приказки, аз во оваа прилика ќе искористам приликата, бидејќи ова динамична мисија имаме уште и јавувања, богаме и содржини. Ќе си дозволам да ве поканам во една наша друга содржина која имаме, која што е посветена на туризмот и се вика авантуризам, кај колешката Гордана Јанакиевска, каде што ќе зборуваме и за приказната со национална географија и пропаста на Солунска глава и Глечерот и уште многу, многу недокажани приказни во врска со Врело. Ти благодарам за вклучувањето и до следно видување и се надевам плодна соработка и со вас. Здрави, живи, поздрав! Пештерата Врело, ве рековте, многу мина не знаат дека на територијата на Сопиште. Мене ми изненади еден друг факт. Сега не сум сигурен, да тоа прашувам вака како лаик тотално, бидејќи впрочем таа и смислата на интервјуто, не оваа страна да се докажува колку знае, па сега како вие да ми одговарате мене, туку да прашувам тоа што не знам. Дали крстот на водно е во Сопиште или само дел од крстот на водно или... Па половината од крстот на водно е, да, во Сопиште. Јужната страна е во Сопиште. Значи тоа е местото так. Крстовар, дел и падините на планината. Постаментот на крстот и самиот крст. Постаментот на крстот и самиот так. Крст. Значи половина крстот е во територија. Половина е во територија на Сопиште. Така. Добро. Во близина на крстот е Тромеѓе со повеќе општини што доаѓа и Карпош и Кисела вода и Сопиште. Ние разговаравме сега со спелолошкиот или друкачки клуб Врело, имаме и еден подготвен материјал кој што одеше на нашата програма, каде што може би малку појасно и поразбирливо ќе дознаеме некои работи без овние технички пречки од слушалката на Слободанка, за кој што ќе се разбереме малку подосно. Одиме со содржините. Макотрпна работа, многу обуки, постојани тренинзи, инвестиција во опрема, како и голема физичка спремност, а најмногу љубов во природата и убавините на подводните пештери. Да, ова се круцијалните работи за да се биде успешен спелеолошки нуркач, а ова пред нашата камера го потврди и Слободанка Јакимовска, долгогодишен нуркач и член на клубот Врело. Многу обуки, многу инвестирање во тренинзи, значи постојано на дополнување со нови типови на нуркачки обуке. Исто така, значи, постојано вежбање, значи, мораме постојано да вежбаме, да си повторуваме она што знаеме, да го совршуваме она што не знаеме. Здруженијето Врело има голем број активности и цели. Една единствена цел е да наметнат влијание на општеството дека треба да се грижат за нашата животна средина. Собираме доста често и правиме чистење на отпад, кој што, на жал, дали туристите, дали ние сите поединци како народ, не сме доволно образовани да или не фрламе отпад во околината, поготова ни во водите. Оно што на вистина е интересно
е фактот дека постои голема заинтересираност кај македонците во делот на нуркање. Да кажам, има интерес, меѓутоа, како и за све останато на луѓето, односно на македонците, им фалат финансиски средства, зема на своите раз, значи сепак се работи за финансии кои што не секој може да си ги приушти. Пештерата Врило е поделена на две пештери, подводна и надводна, на длабочина од 230 метри. Што во моментов ја прави најдлабока подводна пештера на Балканот и втора најдлабока во Европа. Повторно во студиото, по прошетката од Врело, со мене во студиото градоначалникот на Општина Сопиште, Стефче Трковски, се приближуваме полека така динамично во завршниот дел од разговорот, би рекол. Го споменавме крстот на водно. Оно што човек ќе го забележи, кога ќе влезе во вашиот кабинет, од едната страна на зидот има една голема икона од нов светител на Македонската православна црква Охридска архиепископија, на Свети Јоаники Ракотински. Ракотинце е во Сопиште, црквата Светилија која градал е таму, па ете уште еден аспект и уште една причина и, и за гордост, меѓутоа и за привлекување на луѓе да го посетат Сопиште. Така, Свети Јоаники Ракотински е интересна личност од нашата историја. Личност која што во својот живот бил посветен на истражувањето, билкар, истражувал билки, од тие билки изготвувал лекови со кои што им помагал и на населението, и на добитокот. Исто така и го подучувал населението, го опесменувал населението и освен што бил посветен или кон Бога, бил посветен и кон овие работи, сега што ги спомнав, и луѓето длабоко го почитуваат овој лик. Прогласен за светец, не сум сигурен, бев во присутен 2017 имаме една содржина, да. Неговите мошти беа поставени во соборниот храм во Скопје. Да. Не знам дали се уште секој таму. Секој вторник се таму и се чита акатистите. Така, да. И се надеваме дека еден ден ќе се припадна таму кај што треба, со еден убав објект, како што доликува за една таква личност. Црквата Свети Илија во Ракотинци, која што тој ја градел, а ја осветил... Така, таму и живел, таму и работел. Радослив Логанов, така. Па нели и така и го доби името, Свети Јоаники од Ракотинци или Ракотински? Ракотински. Нели, така, Ракотинчани. Тоа, да, Ракотинчани. Така си го кажуваат. Да, така си го кажуваат. Па, еден, јас ги најавив содржините да ги погледнеме тие содржини, бидејќи имаме уште вклучување во студиото. Беше тоа на 24. септември 2017 година, кога со Света Архиереска литургија во Соборниот храм Свети Климент Охридски во Скопје беше извршена и канонизација на архимандритот Јоаники од Ракотинци, кој беше прогласен за светител на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Се враќаме во студиото, Сопиште ни е темата денеска и јас вака гледајќи ги содржините, иако ги подготвувавме заеднички со екипата, сега од улога на гледача, да речеме, да се обидам да се дистанцирам, мислам дека Сопиште има повеќе историја, вака заедно собрано како мало место, со само 10.000 жители од некои европски градови кои што ги сметаме така за големи и маркантни. Значи, не... Ко кажавме со амбасадорите тоа. Па го кажавме со амбасадорите, а и она паралела преѓа на шега што ја направивме Лондон и Сопиште, тука некаде се во бројот на жители, меѓутоа по бројот на знаменитости, мислам дека имаме многу што да се пофалиме. За вас велат согреѓаните дека ве чувствуваат непосреден, близок и дека сте едноставно можат да допрат. Дали тоа се должи на вашата отвореност, на некои механизми за транспарентна комуникација со нив или едноставно заради тоа што е мала средина, па тука се сите сте знаете како семејство? Градоначалник во рурална општина не е протоколарна личност, таму сте работник, таму сте присутен.
иако одредив приемни денови да бидат вторник и четврток, цело време сме со луѓе, комуникацијата е цело време присутна и секој проект кој што сакаме да го реализираме или секој план кој што сакаме да го спроведеме е во консултација со местните заедници и со жителите. Се трудиме сите проекти, сите барања да ги реализираме од граѓаните. Нашата политичка програма која што ја ведивме во 2001 година 50% е реализирана, но имаме многу повеќе проекти кои што не сме ги спомнали во програмата, а се реализирани како приоритет токму од жителите. А тоа е со комуникација. Ако така, немате комуникација. Да не издвојуваме нели што и како, го споменавме урбанистичкото планирање, гледаме тука некои плански објекти, ајде така да ги наречам. Рековте дека ќе пружате отпор против асфалтот, имали против бетонот, се извинувам. Бетонизирање. Да, бетонизирање. Асфалтот е секако како инфраструктура е неопходен, да, за да се стигне до другите места. На каде ќе се ширите вака сега од поглед одгоре? Постоечките граници кои што ги имаме, во тој дел се развиваме, затоа што тука ни се границите на урбанистичките планови се еднакви со развојните програми и со комуналните програми. Во Сопиште се случува за едно ден и ноќе да падни половина метар снег и замислете ви да се расширите со овие капацитети, никогаш нема да се исчисти тој снег. Развојот би се, доека сум јас, се разбира, би се сконцентриран на индивидуално домување, без стамбени згради, во овие граници, во овие рамки, како што Сопиште денеска. Така, вие рековте во рамките на општината, тоа би значило хоризонтално, нели, дводимензионално. Длабоко би било некаде, барем до тие 240-250 метри во пештерата Врело, а нагоре небото е граница над крстот. Имаме уште еден последен соговорник, кој што ни се јавува од пред влезот во салата, каде што се одржува Златна Буламара на популярноста. Здраво, Зуица Лазова е со нас. Се надевам дека добро не слушаш, затоа што бучно е, верувам, таму. И благодарам што ете и во еден ваков момент го издвои времето да придонесеш во ова наша програма. Со мене граначалникот Стефче Трпковски, зборуваме за Сопиште. Како е да се живее таму горе, што вели граначалникот, блиску до градот, ама уште поблиску до природата? Добро, од мене поздравам. Сега се чувствувам како репортер од теренот за Витушка телевизија. Ја да ви покажам како изгледа, тој што се собирао луѓе, нема уште гузма. И, да се... На некој начин да му се заблагодарам на Рак, Буламара. Ако ќе го спомнеме, да. Това е едно изгледување од теренот. Да. Инаку да кажам дека се чувствувам како да сум дел од Сопиште, затоа што кога го купивме блато, тој дел, сепак дел на Пумпор, припаѓаше на општината Сопиште. Но таму горе сте вие, кај што се задишува, да. Тоа е многу одамна. И да, ја се чувствувам привилегирана што живеам во тој дел, затоа што на вистина сме многу, а сме многу далеку од буквата и од загаденоста, така да благословим, како можам да кажам, во тој поглед. Рековме дека Сопиште има една предпоставка дека значи место каде што се задишува човек за да стигне. Дали практикувате прошетки по природа и кој е појќе мераклија, ти или наум? За шетањето. Е, па, ја затоа вака го прашам двосмислено. Поздрав голем до наум. Да, има луѓе што по-комотно се чувствуваат. Значи, сепак сум ја таа која што практикува повеќе, да речем, прошетки. Во природа, многу ми е полесно наруно од туку наволе. Но просто така ми ја. Да. Така што, уроја воле да се живее во една чиста, во секој поглед.
Благодарам за издвоеното време, убаво да си поминете, поздрав до Ранко и до сите таму познати наши кои ще ги сретнете. Благодарам, поздрав от нас, от целата екипа овде. Репортерска. Се слушаме, еве го Наум, еве го планинарот. Планинарот. Поздрав и добар помин. Паве, очекуваме да ни бидете гости и во студиото. Секој е добро. Чао, фала. Ете така, градоначалник. Луѓето со насмевка зборуваат за општината и тоа е многу интересно. Се надевам сега да не направивме таква реклама да гргнат сега скопјани па да почнат да барат. Атрактивни сме, како, доста сме атрактивни. Како оди процедурата, не знам, за град Бајте? Јас, например, сега посакувам, не знам. Има земјиште за купување? Нема. Од урбанизираниот дел се пренаменува. Се уште се соочуваме со проблеми во инфраструктурата. Немаме воспоставено секаде канализација, водоснабдувањето пак е со некакво тежнување. Цело време заборавам да кажам дека развојот, градењето треба биде синхронизирано, секогаш синхронизирано со ресурсите кои што ги располагаме. Да. Вода, струја, инфраструктура, патишта, но и животна средина. И тоа е ресурс кој што не треба го заборавиме. Така, тие потенцијални гости што ги посакуваме, помакар биле и туристи или жители. Сопиште не продава државно земјиште, тоа се многу ретки моменти, затоа што најголем дел е приватно земјиште. Цените на земјиштата зависи од локацијата, од тоа што е достапно. Сега е малку во мода, морам да признам, да, барем вака каде што слушам по кругови. Во мода е да се живее таму, веројатно следиме некакви трендови на елитизам, меѓутоа тоа е бирекол е позитивен елитизам кој што носи позитивна порака, враќање кон стандардите што ги наметнуваме и што ги воведуваме се е со цел живењето да биде нели биде убаво, никој на никого да не пречи, да имаме соодно во градбите, соодно во комшилукот, да имаме големи дворови, не многу големи објекти, асфалтирани улици и секогаш да биде чисто. Стигнавме полека до крајот, мислам дека малку го прекорачивме терминот, се надевам дека нема да ми забележуваме караат од режијата. Благодарам за гостувањето, беше навистина пријатно и се надевам дека ќе имаме уште многу прилики да се видиме и таму горе некаде, како рековме, близко до градот, ама уште поблиско до природата. Секој е добро. Благодарам. А ние почитувани гледачи, овде завршуваме со уште едно подсетување на квизовите кои што ги следевте во текот на програмата и на екранот го имате нашиот телефон, односно Вибер сметка покрај профилите на социјалните медиуми или на сите можни социјални медиуми. Телефонот е 070-414-050, каде што можете и активно со предлози, сугестии, реакции, прашања за нашите гости, градоначалници, па и други нели јавни личности кои што ги вклучуваме, да го направиме сето ова малку поинтерактивно во се во прилог на подобар живот во Скопје, во општините околу Скопје, во овој случај Сопиште. Се гледаме за 7 дена во истото време со не откривам кој ќе биде општината. Thank you.